Имаме прашање од МТВ кое пристигна до нас. ВМРО-ДПМНЕ денеска објави нови имиња за кандидати за градоначалници. Како ги коментирате? Благодарам на прашањето. Христијан Мицкоски денеска повторно докажа дека не верува во кандидатите и токму затоа денеска тој не се појави на пресконференцијата на ВМРО-ДПМНЕ за да ги објави нивните имиња. Она што го слушнавме во голем дел се повторно имиња кои веќе имале државни и локални функции од времето на режимот, односно од времето на Никола Груевски. И може да заклучиме дека навистина ова е понуда од немајкаде, како едва и да нашле кандидати кои што се спремни да изгубат на претстојните локални избори. Она што е интересно, повторно од ВМРО-ДПМНЕ не слушнавме кандидат за градоначалник во град Скопје и тоа повторно не води до заклучокот и јавноста треба да знае дека токму ВМРО-ДПМНЕ има многу мала доверба во главниот град, секако и во една од најголемите општини во градот Скопје, Центар, каде што поддржуваат кандидатка од мал коалиционен партнер. Секако дека гледаме дека ВМРО-ДПМНЕ маки мачат со кандидатите, но она што е интересно е дека ги претставуваат како нови и свежи, а како што напоменав, веќе тие имале и државни и локални функции од времето на режимот, од времето на Никола Груевски, што ова го потврдува фактот дека ВМРО-ДПМНЕ не работи на никаков концепт Македонија за сите луѓе, туку ова се сите луѓе на Груевски. Благодарам.